Повторно се разгоре пожарот околу манастирот Трескавец кај Прилеп, кој вчера беше ставен под контрола. Според командирот на противпожарната единица Станко Колески, пожарот се обновил околу 9 часот изутрината. Од ненадеж се обнови пожарот кај предавателите околу манастирскиот комплекс Трескавец. Во моментот огнот го гаснат и се обидуваат да го пресечат повеќе од 60 луѓе, пожарникари, доброволци, помош од прилепските фирми, изјави Колески. На терен се околу 60-тина припадници на противпожарната бригада, локалното население, претпријатијата од Прилеп. Пожарот се појавил кај предавателите во близина на манастирот, а во прашање е повторно човечки фактор. Жителите од околните села бараат помош и интервенција на надлежните за да се заштити светилиштето. Инаку, сѐ уште се активни и двата други пожари во Прилепско, кај селата Никодин и кај Бонче, Крушевица, Мариовско. И трета недела гори во општина Македонски Брод. Најкритично е кај селата Растеш, Грешница и Волче. Пожари се појавија и на планината Бистра во Кичевскиот регион. И натаму е критично во општина Чашка, каде што покрај Брод владата прогласи едномесечна вонредна состојба. Горат површини и во Кавадаречко. Активен е и пожарот кај Велес, а локализирани се пожарите во Ѓорче Петров, Петровац и Студеничани.